Со претставата „Клетници“ на Прилепскиот театар во режија на Мартин Кочовски почна 26-тиот Меѓународен фестивал на камерен театар „Ристо Шишков“. Годинава четириесетина актери ќе бидат во трка за единствената награда за високо актерско остварување, која го носи името на бардот на македонското глумиште Ристо Шишков. Претседателката на жирито, актерката Тања Бошковиќ, која што е минатогодишна лауреатка, вели дека ќе има тешка задача. Ja sam jedna od onih proste publike, meni se sve sviđa. I svaki napor da se pozorište unapredi treba nagraditi. Svaki. Volela bih da svaki festival ima nagrada onoliko koliko ima učesnika. Znate, veliki je podvig danas napraviti umetničko delo. To je kontra svega onoga što se dešava u životu. Во официјална конкуренција се 10 претстави од повеќе држави. Директорот на фестивалот смета дека и претставите и оф програмата се на задоволително ниво и очекува успешен фестивал. Постојат многу малку камерни претстави во Македонија и во ова југоисточна Европа. Ние го користиме предзнакот НЕТА, тоа е една асоцијација на театрите од Југоисточна Европа и така, селектирајќи ги претставивме, дојдовме до една бројка од 10 претстави, толку е и нашиот буџет, ни дозволува само 10 претстави и се надевам дека го одбравме квалитетот и она што недостасува во Струмица и што недостасува на публиката во Струмица. Имаме претстави, можеби од поголем габарит, меѓутоа, еве, ова претстава за отварањето ја направивме, намерно ја направивме таква за да може публиката да ужива во големиот салон, бидејќи интересот за фестивалот е огромен. Фестивалот „Ристо Шишков“ трае пет денови. Затворањето на фестивалот ќе биде со претставата „Доктор Фауст“ на Битолскиот народен театар, а по неа ќе биде прогласувањето на најуспешните.